Се стеснува кругот на потенцијални кандидати за претседател од ВМРО-ДПМНЕ. Во моментов три имиња се мерат, кажа лидерот на партијата Христијан Мицкоски. До конвенцијата на која што ќе биде избран партискиот кандидат, работите може да се променат. Секој кој ги исполнува условите ќе може да се пријави на таа конвенција. Ние како политичка партија, независно од огласот, мериме имиња. Можам да кажам дека се не повеќе од три во моментот, но огласот е отворен и тоа е независен процес од анализата која што ја прави партијата. Секој оној кој што ќе ги исполни условите ќе биде дел од конвенцијата за избор на претседател, односно претседателски кандидат кој што ВМРО-ДПМНЕ ќе го поддржи, а со самото тоа и иден претседател на Македонија. Економијата и животниот стандард на граѓаните ќе биде главната цел на ВМРО-ДПМНЕ доколку ја добијат централната власт. Мицкоски вели дека партиските тимови силно работат на економската програма, која треба да донесе многу подобар живот за обичниот човек. Дел од мерките ги промовиравме, така што очекувам да во деновите кои што следат, тие мерки зафатат корен, станат атрактивни за граѓаните, а во периодот кој што следи уште многу мерки од програмата која што ја работи тимот во ВМРО-ДПМНЕ ќе бидат на јавноста искомуницирани. Очекувам дека победничката програма на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде идна програма на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, со кое што ќе ја трансформираме кон подобра Македонија. Мицкоски вели дека ситуацијата во енергетскиот сектор е во катастрофална состојба. Нема никаква додадена вредност од она што владата го планира, нешто што ќе мора да се промени после изборите на 8 мај.